Стелантис, Мерцедес и Тотал ја отворија првата од трите планирани гигафабрики за производство на батерии за електрични возила. Лоцирана на крајниот север на Франција, оваа фабрика ќе има почетен производствен капацитет од 13 гигават часа батерии, кои до крајот на деценијата ќе се зголемат три пати. Ќе произведува литиум-ионски батерии со високи перформанси, кои се очекува да започнат да се вградуваат во сериските возила идната пролет. Во фокусот на компанијата е да се обезбедат нови технолошки решенија, како што се solid state и литиум-сулфурните батерии. Современиот процес на производство ќе гарантира минимални количини јаглерод диоксид испуштени во атмосферата. Во фабриката, дебело поддржана од француската влада, ќе бидат вработени најмалку 600 лица. Другите две гигафабрики на оваа компанија, основана 2020 година, ќе бидат изградени во Германија и Италија.